Постојаната грижа на одговорните во општината и во комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани да го задржи и унапредува епитетот на најчист и најдобро уреден град, летово ќе добие нова димензија која се однесува на организирано изнесување, прифаќање и транспорт на разноразни непотребни предмети од мебел, бела техника и друг инвентар кој не им е потребен на граѓаните. Имајќи во предвид дека градот Кочани е еден од најпосакуваните за живеење во Република Македонија, а со цел и во иднина тој и населените места да бидат почисти и уште поубави места, Општина Кочани заедно со комуналното јавно претпријатие Водовод им овозможуваат на граѓаните и на правните лица на 24 и 25 август 2017 година да можат да одлагаат отпад, и тоа бела техника, стар мебел и слични непотребни предмети од домаќинствата со поголема зафатнина, кои не ги користат и не им се потребни, до контејнерите поставени на локациите кај спомен домот Асном, на улицата Скопска кај панаѓурот и кај железничката станица. Во меѓувреме, граѓаните кои имаат отпад со поголема зафатнина и сакаат да се ослободат од него без дополнителни трошоци, можат да се јават во комуналното јавно претпријатие Водовод на телефоните 076 362 680 и 071 215 235 со цел истиот да биде подигнат од страна на комуналното јавно претпријатие Водовод и транспортиран до градската депонија. На тој начин се очекува да се исчистат од непотребни предмети многу дворни места, подруми, шупи и други простории, понатаму соодветно да се транспортираат и складираат во рамките на градската депонија.